Во Македонија квалитетот за музика никогаш не недостасува. Ова го истакна гитаристот Александар од Оркестар Маестрал од Битола при гостувањето во Ин продукција. Од оркестарот имаат и позитивен став за препејувањето на старите македонски хитови. Крај мене, крај мене помина, ти во очи ме погледна. Крај мене, крај мене помина, гордоста твоја ме убива. Оркестар Маестрал од Битола неодамна беа гости во емисијата Промо, каде што со гледачите го споделија нивното мислење за македонската естрада. Тие велат дека нашата земја изобилува со квалитетни пејачи и музичари. Во Македонија квалитетот никогаш не недостасува, тоа можам да го кажам слободно, од секогаш, од давнина па до денес. И на младите бендови, се разбира, им останува она малку да се загрижат и за македонската музика, да си ја терат малце повеќе и таа музика. Се разбира, и нови трендови доаѓаат, тоа е неминовно. И ние повозрасните бендови што сме малце ќе си ја тераме така македонскава музика, ќе има некоја основа каде да се надоградат и наредните бендови кои што ќе доаѓаат. Значи, не смееме да дозволиме македонската музика да ни згасне во никој случај. Според нив, во ред е да се препејуваат старите македонски песни од страна на помладите пејачи, бидејќи на тој начин истите се зачувуваат и стануваат поблиски на младата популација. Тоа е добро во секој случај, бидејќи старите снимки биле од тоа време. Сега со нова технологија, со нови изведби, нови аранжмани и се пак ќе спомнам за младите слушатели да му биде малку подостапно. Се е во ред, само да се продолжи да се негува македонската музика. Инаку, Маестралци на 1 август одржаа спектакуларен концерт во Битола, со кој што одбележаа 30 години постоење на македонската естрада, а деновиве ги прават последните подготовки за престојната турнеја во Америка. Крај мене, крај мене помина, ти во очи ме погледна. Крај мене, крај мене помина.